Во регионалните вести ќе гледате. Прославата на Богојавлинските празници во Тетово започна од денес. Тетовчанецот Димитар Спасески го извади крстото до светените води. Наместо да ја тужат, тетовчани можат да се спогодат со општината ако ги касне куче. Две лица се повредени во сообраќајна несреќа на регионалниот пат Попова Шапка Тетово. Прославата на Богојавлинските празници во Тетово започна од денес. Од целата земја само во црквата Света Богородица на Водокрст се извршува чинот на спуштање на крстот, традиција која започнала пред неколку децении. Во Тетово се скока по светиот крст и ден пред водици. Денес по светата литургија во црквата Света Богородица се изврши чинот на спуштање на крстот. Најсреќен беше тетовчанецот Димитар Спасески, кој по 10 години пријавување годинава учествува за прв пат. Прв пат се фрјам по крстот и прв пат го фачам. После 10 години Господа ви даде здравје, беричет и убајна на свите, а претежно за младите поче да биде активни во црковите. Традицијата на спуштање на крстот на Водокрст започнала во 1986 година со благослов на тогашниот владика Кирил. Традицијата негде потекнува од 1986 година. Нашиот другар пријател горномалец Сашо Мишко Васовски донираше пари, го направивме базентот. И тогаш почнавме редовно да одржуваме фрлјање на крстот на 18-ти Водокрскога. Тражевме од владиката, тоа е сега покојни Кирил, он не дозволи на 18-ти, пошто сакам во исто време, рече може исто е тоа значењето, големи и Водокрст, и така смо почнали. Две години имамо прекинато за коронавирусот, не скакавме, и пред тоа имавме 2001 година, исто тогаш не скакавме, така да само во овој период три години не имамо одржан. Ние не сме одлучили, одлучил владиката, пошто со благослов на владиката, а исто значење како Водокрст и Богојавление, исто јачење има на тоа и на одржување и затоа на 18-ти владиката. И да не биде сите да се не растура граѓаните и во една црква и во друга, да биде една штука, да биде после у Свети Кирил на 19-ти, така му почнали. Ден денеска, добро го одржуваме, традицијата се одржува, немало никакви проблеми, народ иде, се онаде, така да е добро. Пред неколку децении крстот се фрлал во реката Пена, но денес таа традиција во градот се продолжува само во црковните базени. Порано имало многу години, да речемо за бивша Југославија, се фрляло у река Пена ке гимназија на мостот. Тука се фрляло порано, од целиот град се береле луѓето, тука и се фрляло. Една година чак им е загинат и крстот, после многу години, при ископ на песок е пронајден крстот, седи во една куќа таму. Централната прослава на празникот Водици во Тетово ќе се одржи утре во соборниот храм Свети Кирил и Методи, а овој празник ќе биде одбележан и во околните населени места со осветување на водите и спуштање на крстот во црковни базени и реки. Голем дел од граѓаните нападнати од бездомни кучиња се уште не ја добиле од штетата. Со нов правилник, сега наместо да ја тужат, тетовчани можат да се спогодат со општината ако ги касне бездомно куче. Речи се една година, Ана Марија Блажевска од Тетово чека да добие одштета од локалната самоуправа откако била нападната од бездомно куче. Преку овластен адвокат го добила судскиот спор, но општината се пожалила на апелација. Скоро една година помина, на 1. февруари минатата година, и еве веќе една година се тужиме со, да го наречам така, се води тој спор со општината и се уште нема конечно решение.
Но Блажеска не е единствената на која не и се исплатени средствата. Од општината не добивме информации колку граѓани побарале одштета, но неофицијално дознаваме дека исплатата одибавно поради блокирани сметки. Според информациите на СВР Тетово во полициска станица минатата година се пријавени 59 каснувања од бездомни кучиња, додека во првата половина на јануари 4. Општината воведе нов правилник со кој граѓаните ќе можат да добијат одштета од 30 до 100 илјади денари доколку се спогодат. Колку пари ќе добијат ќе зависи од видот и бројот на каснувањата, возраста и последиците, степенот на претрпен страф и нарушувањето на психичката состојба, поени кои што ќе ги одреди посебна комисија. Овој правилник и процедурите се објаснети во него, се поставени, односно објавени на веб страната на општината заедно со барање кое оштетеното лице треба да го пополни и достави преку архивата на општината до комисијата за постапување по барања за оштета од каснување од куќа, која е составена од стручни лица, меѓу кои лекари-травматолози, како и лекари од областта на психијатријата. Со овој правилник, Општина Тетово ми излегува во пресрет на граѓаните со тоа што процедурите за ваквите случаи се поедноставуваат, а воедно и се избегнуваат судските трошоци, како и трошоците за адвокати, извршители и слично. Полошото искуство на Марија Блажеска сега со себе носи ултразвучен апарат кој има функција да ги оддалечи кучињата. Таа вели дека доколку би се решил проблемот, нема да има потреба од плаќање одштети. И тука каде што сме може да забележите дека долж целата главна улица насекаде има кучиња. Зошто би одели би се тужеле или би донесувале такви правилници за исплата на тие средства кога би требало да се овој проблем искорени од корен. Според проценките на ветеринарите, на улиците во Тетово има повеќе од 500 бездомни кучиња. Во јули минатата година општината потпиша годишен договор со Амос Шелтер за заловување на 82 кучиња. Премиерот Димитар Ковачевски на денешната пресконференција посочи дека како влада имаат јасна цел – членство во Европската Унија до 2030 година. Цел која, иако за многумина е амбициозна, сепак не е невозможна. Па затоа, како што дополни премиерот, сите во државата треба да се фокусираат на реформите. Пратениците се гласот на граѓаните во законодавниот дом. Постигнувањето на заедничките национални и обштествени цели мора да го стават пред политичките и идеолошките разлики. Некои одлуки треба да ги донесеме поради сите граѓани на Северна Македонија, нивната иднина, е пред сите политички и идеолошки разлики. Без разлика на партиската припадност, вие сте пратениците, избраници од граѓаните, и затоа мора да покажете конструктивност во име на граѓаните, мора да покажете единство за благосостојба на нашите граѓани и нашето општество. Процесот на членство во Европската Унија е сложен, но бара континуитет, силна волја, и затоа да го направиме тоа не поради Европската Унија, туку да го направиме поради нашите граѓани. Северна Македонија има целосна подршка од Европската комисија за забрзување на темпото на пристапните преговори. Имаме силна подршка од европските институции, од државите членки, од високите европски представници. Нивното присуство кај нас и оддавање почит на нашата земја и народ е јасна порака дека имаме пријатели и сојузници во Европската Унија, и дека Северна Македонија ја гледаат како идна земја членка на Унијата. Сега се е во наши раце. И по добриот живот на граѓаните, Европската иднина на земјата, сето тоа зависи од сите нас, да бидеме единствени за членство на Северна Македонија во Европската Унија, да покажеме единство, бидејќи тоа е влог во градењето просперитетна иднина на граѓаните и на државата. Вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричич на денешната заедничка пресконференција со премиерот Ковачевски истакна дека скринингот е во напредна фаза и дека се одвива согласно предвидувањата. Скринингот е во напредна фаза и се одвива онака како што го предвидовме според календарот заеднички утврден со Европската комисија. Успешно го заокруживме клучниот, темелниот кластер темелни вредности, а од идната недела, од понеделник, ги започнуваме билатералните скрининг состаноци за три поглавја: право на основање и слобода на давање на услуги, право на трговски друштва и право на интелектуална собственост, сите три важен дел од кластерот 2 внатрешен пазар.
Со скринингот добиваме прецизна аналитичка презентација на состојбата во однос на усогласеността на нашето законодавство со европското. Но истовремено ги нотираме и недостатоците и ги дефинираме следните задачи на кои ќе треба да работиме во наредниот период за да ги постигнеме европските стандарди, секако во догледен рок, согласно нашата определба за членство во Европската унија до 2030 година. Ова е делот од евроинтеграциите кој практично ги турка реформите дома до целосна подготвеност на земјата за членство во унијата. Морам да кажам дека сум особено горд и задоволен што успешно се подготвивме и презентиравме дури и за области кои по прв пат се дел од преговарачкиот процес, како што се функционални демократски институции, реформа на јавната администрација и економските критериуми. Но исто толку добри беа и презентациите и одговорите на прашањата за останатите поглавја од првиот кластер. Првичните коментари од сите вклучени страни се позитивни, оценката и клучните укажувања ќе ги добиеме во скрининг извештаите, кои очекуваме да бидат подготвени што е можно побрзо од Европската комисија, а одобрени од Советот на министри на Европската унија. За првиот кластер, кој го завршивме пред нешто повеќе од еден месец, ќе бараме скрининг извештаја да биде доставен до нас најдоцна до крајот на наредните три месеци, значи до почетокот на пролетта, бидејќи тоа ќе ни помогне во подготовката на клучните три документи до нашето членство во ЕУ, патоказот за владење на право, патоказот за реформа во јавната администрација и патоказот за функционирањето на демократски институции, кои се и услови за отварање на првиот кластер. Во сообраќајна несреќа на регионалниот пат Попова Шапка Тетово повредени се две лица. Во продолжение останатите информации од полицискиот билтен. Ноќеска 10 минути по полноќ во СВР Тетово пријавено е дека на регионалниот пат Попова Шапка Тетово во близина на селото Лисец патничко моторно возило Volkswagen Passat со скопски регистарски ознаки, управувано од 20 годишник од Скопска Копаница, излетало од коловоз. Во несреќата малолетен супатник од истото село се здобил со тешки телесни повреди, констатирани во Тетовската клиничка болница. На местото на несреќата увид извршила екипа од СВР Тетово. Вчера околу 21 часот и 30 минути на улица Радован Цунич во Тетово, полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 24-годишен тетовец, затоа што кај него му била пронајдена марихуана. Тој е задржан во полициската станица Тетово за расчистување и документирање на случајот. Полициски службеници на СВР Тетово вчера пак околу 20 часот и 55 минути во Тетовска Мала Речица со судска наредба лишиле од слобода 37-годишник од ова село за издржување на едногодишна затворска казна, пошто бил спроведен во казнено поправната установа затвор Тетово во Тетово. Полициски службеници на СВР Тетово вчера околу 18 часот и 15 минути во блок 82 во Тетово лишиле од слобода 5 лица од Тетовско Бозовце, кај кои била пронајдена марихуана. Сите се задржани во полициската станица Тетово за расчистување и документирање на случајот, пошто ќе им бидат изготвени соодветни поднесоци. Вчера околу 10 часот и 30 минути во Тетовско Тиарце, полициски службеници на СВР Тетово со судска наредба привеле 25-годишничка од ова село за издржување затворска казна. Набргу таа била спроведена во казнено поправната установа затвор Идризово во Скопје. 64-годишник пак од Гостиварско Корито, вчера во 12 часот и 10 минути во СВР Тетово, пријавил дека утрото околу 9 часот и 30 минути на улица Момир Марковски во Гостивар. Физички бил нападнат од три лица. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. 28-годишник од Гостиварско Страјане, ноќеска во 2 часот и 20 минути во СВР Тетово, пријавил дека околу 1 часот пред угостителски објект на улица Живко Брајковски во Гостивар, тој и неговиот брат физички била нападнати од едно лице од Гостивар. Нешто подоцна, лицето пријавило дека предходно двајцата браќа се однесувале агресивно и со остар предмет му се заканувале. Се расчистува и документира случајот. Во засилена акцијска контрола за брзина спроведена вчера на Тетовско-Гостиварското подрачје, биле санкционирани вкупно 29 прекршоци.
Полициски службеници на СВР Тетово вчера од 12 до 16 часот спроведоа засилена акцијска контрола на Тетовско-гостиварското подрачје. При контролата на Тетовското подрачје биле откриени и санкционирани вкупно 20 пречекорувања на максимално дозволената брзина, од кои 13 надвор, а 7 во населено место. Пет од пречекорувањата надвор од населено место биле за над 50 км на час. На гостиварското подрачје пак во контролата спроведена од 9 до 12 часот. Со соодветни поднесоци биле заокружени и 9 пречекорувања на пропишаната брзина надвор од населено место. Секторот за внатрешни работи Тетово уште еднаш со апел до возачите да ја прилагодат брзината според условите на патот. Дотолку повеќе што се најавуваат и снежни врнежи. Ова посебно се однесува на возачите кои ќе се движат кон Стража, Маврово, Попова Шапка или по долината на Радика. На нив исто така им се советува задолжително да ја поседуваат законски предвидената зимска опрема. Ги завршуваме регионалните вести. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно!